Некои фирми можеби нема да успеат да ја добијат ветената финансиска помош за исплата на плати поради кусите рокови за аплицирање, предупредува Комората на сметководители. Барање за помош компаниите треба да достават до крајот на наредната недела, но законот сѐ уште не е стапен на сила. Сметководителите апелираат законот да се изгласа што поскоро. Денеска сме 27 октомври, а законот за финансиска поддршка за исплата на платите за октомври, ноември и декември сѐ уште не е донесен. Согласно најавите, пријавата за добивање на финансиска помош треба да се поднесе најдоцна до 7 ноември, но за да тоа се изврши, претходно ќе треба да се прибере целата потребна документација и да се направат и соодветни пресметки. Во нормални услови, пресметките за плата започнуваат да се прават од 25 во месецот, за да можат навремено да се исплатат до 15 наредниот месец. Сметководителите со апел критериумите и условите за добивање на помошта да бидат јасни и прецизни, за да не се остави простор за различни толкувања меѓу институциите. Минатата уредба, ако се сеќавате, министерката за финансии, претходната министерка, излезе на телевизија и во едно интервју објасни дека може да работодавачот да исплати и 50 и 70 посто, што е апсолутно така, а потоа, два-три месеци потоа, излегоа во јавност некои шпекулации од Управата за јавни приходи дека ќе се вршеле контроли за фирмите кои не исплатиле во целост. Мислам дека не треба, ако веќе еднашка го направивме ова, не треба повторно да одиме по иста процедура, него треба сега веќе да се искристализира и да се јасно и гласно да се каже. Законот за исплата на плата и ребалансот се во собраниска процедура. Најавите се дека ќе се изгласаат до крајот на неделава. Надлежните во повеќе наврати уверуваа дека помошта за фирмите и граѓаните од четвртиот пакет економски мерки ќе бидат навремени.